Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Објавени се првите јавни огласи од оперативниот план за активни мерки и програми за вработување за 2022 година. Поради големиот интерес за мерката само вработување, со новиот план обезбедени се средства за отварање на собствен бизнис за 2000 лица. Финансиската поддршка за едно лице да отвори собствен бизнис изнесува 5000 евра или до 10000 евра ако двајца сопружници основаат компанија. Со мерката практиканство на над 1600 млади лица до 34 години им се овозможува да се вклучат на пазарот на труд и да се стекнат со практични знаења на одредено работно место. Лицата ќе добијат месечен надоместок во висина од 9000 денари со вклучено осигурување за период од 3 месеци. Мерката вработување и раст на правни субјекти овозможува работодавачите од микро, мали и средни предпријатија, социјални предпријатија и граѓански организации да го прошират и развијат собствениот бизнис со отварање на нови работни места. Оваа мерка ќе опфати 262 невработени лица, евидентирани во Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија од следните целни групи. Млади лица до 29 години, корисници на гарантирана минимална помош, невработени лица кои ги изгубиле своите работни места по појава на пандемијата COVID-19 и роми, појаснуваат од Агенцијата за вработување. Ги повикуваме сите лица кои ги исполнуваат условите да конкурираат во еден од 30-те центри за вработување или онлайн на веб страницата на Агенцијата за вработување. Оперативниот план, како една од клучните алатки за намалување на стапката на невработеност, за оваа година има буџет од 30 милиони евра и со него ќе се опфатат околу 15.000 невработени лица. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, преку владата и парламентарното мнозинство, што ги предводи и во време на криза, продолжува со реализација на ефикасни мерки кои го унапредуваат животниот стандард и ја намалуваат стапката на невработеност. Благодарам.